Се појави нов опасен скам на Трон мрежата. FBI предупредува за лажен токен што користи нивно име и печат. Овој токен испраќа порака дека твојот волет е под истрага и те тера да направиш лажна проверка за да не ти бидат замрзнати средствата. Целта е да се добијат лични информации или пристап до волет. Ако внесеш нешто, ризикуваш да ги изгубиш сите средства. Во април 2024 година, FBI добил над 140.000 пријави за криптоизмами со загуби од 9,3 милијарди долари, што е зголемување од 66% во однос на претходната година. Ова покажува колку брзо и опасно растат ваквите измами. FBI советува да не се внесуваат никакви лични информации на веб страници поврзани со вакви токени и ако веќе си кликнал или внесол нешто, веднаш да го пријавиш инцидентот преку Internet Crime Complaint Center. Исто така, во 2024 година, FBI креираше свој трап токен, наречен Next Fund AI, за да ги фати измамниците кои манипулираат со пазарот. Ова покажува дека и самите регулатори се свесни колку се сложени овие измами и колку е важно да се заштитиме.